Општата болница со проширена дејност од Кочани доби најсовремен електрохируршки генератор на јапонскиот производител Олимпус, што како донација го обезбеди Сојузот на Лајонс клубови на Македонија, Дистрикт 132 од Скопје. Се работи за опрема што овозможува прецизно и контролирано сечење на ткивото при оперативни зафати и коагулација на крвта. Тоа на медицинскиот тим му дава стабилна и безбедна енергија при различни хируршки интервенции. Генераторот се користи во секоја гранка на хирургијата, од општа хирургија, урологија, гинекологија, до реконструктивни и специјализирани интервенции. На предавањето на опремата присуствуваа претставници од Сојузот на Лајонс клубови, како и од Кочанската здравствена установа. Донацијата е од срце, од нашите 30 клубови и околу 700 членови, Лајонс членови. Ние сме сите волонтери, обични граѓани, кои сакаат да дадат онолку колку што можат од себе за доброто на нашите сограѓани. И се разбира, имавме исклучителна помош од нашите Лајонс пријатели од Словенија, Хрватска, од далечна Австралија и компанијата Next Medical. Сигурна сум дека овој апарат ќе ви овозможи уште подобро да ги искористите вашите веќе докажани високи стручни перформанси и во третманот на пациентите во Кочани. И не само во Кочани, туку и во регионот. Ни се овозможи да го имаме овој апарат во Кочанската болница, која што, морам да кажам дека го покрива, претстава прва болница до источната граница која што го покрива овој регион и се надевам дека во иднина ќе ни послужи за изведување на посложени хируршки интервенции во болницата. Од компанијата Next Medical истакнаа дека се работи за најсовремен уред што се користи во хирургијата и може да се користи и при натамошните интервенции кај повредените во Пулс. Овој електрохируршки модерен електрохируршки генератор со висока технологија SG 410 на Олимпус овозможува широка примена во сите области, покрај во отворената хирургија, гинекологија, урологија, лапароскопија, исто така и во други интервенции како што се и ендоскопските. Во однос на тоа што овој електрохируршки генератор би помогнал конкретно за пациентите кои што беа засегнати во пожарот во Кочани, овој електрохируршки генератор, кој што е со автоматизирана енергија, ни овозможува приспособување на енергијата според ткивото со цел концизно, точно и прецизно отстранување на оштетените делови, кои што понатаму ќе бидат погодни за трансплантација на нова кожа. Во Вуковар имавме заедничка акција, која се случи и кога дознавме за несреќата во Кочани, тоа сите ги потресе во регионот. Лајонсите од Бугарија даруваа крв, а Лајонсите од Словенија и Хрватска финансиски го помогнаа во голем дел овој проект заедно со членовите на нашите клубови. Така да благодарност за сите членови на Лајонс клуб, на Лајонс клубовите во Македонија, Хрватска, Словенија и на секаде кај што преше, и исто така да не ги заборавам од Австралија, кои што исто несебично донираа средства за овој апарат. Се надевам дека ќе послужи во рехабилитација на она што служи како негова основна дејност и би сакале да после некое време добиеме информации какви се бенефитите од целата работа. Сојузот на Лајонс клубови Дистрикт 132 во Македонија постои од 1997 година. Во дистриктот членуваат 30 Лајонс клубови со околу 600 членови волонтери. Канал 8 телевизија на вашиот мобилен уред.